Гандини Ретърнс – визуелна и мултимедиална магична реалност в шоуто на Дарко Митревски, член на магионичари и иллюзионисти от Македония. Хипноза, левитация, руски рулет и много други изненадувания во магичното шоу во градската киносала во Делчево во петок и сабота. Представа во сабота со почеток во 18 часот. Билетите се пуштени во продажба во Центарот за култура Никола Јонко Вапцаров Делчево и на касата во киносалата пред представите.